Вчера, 24 мај, денот на сеславенските просветители Свети Кирил и Методи, Кочанското основно училиште, кое го носи нивното име, го прослави патрониот празник во присуство на делегација од општина Кочани, Здружението на граѓани Јосип Броз Тито, Општинската организација на СДСМ, ученици, наставници вработени во училиштето, положија свежо цвеќе на спомен бистата во училишниот двор. Директорот Даниел Кралев го честиташе празникот со желби наредната година училиштето да го празнува патронот како што и доликува со организирање на свечена програма. 24 мај, денот на словенските просветители, Основното училиште Свети Кирил и Методи од Кочани го чествува како свој патронен празник. Меѓутоа, и оваа година, како и минатата година, поради ситуацијата со пандемијата од вирусот COVID-19, не можевме да го прославиме нашиот патронен празник во стил и на начин како што ние тоа го правевме во сите изминати години. Значи, го прославивме многу поскромно со одбележување, го одбележавме многу поскромно овој пат патрониот празник на нашето училиште со положување на свежо цвеќе од страна на делегација од општина Кочани, делегација од училиштето и од одредени невладини здруженија. Се надеваме дека оваа ковид пандемија што поскоро ќе заврши и дека во иднина ќе продолжиме да го прославуваме нашиот патронен празник, како и во изминатиот период кога организиравме разни прослави, разни дефилеа и разни други активности. За ученик на генерацијата 2017-2021 е прогласена ученичката Стефани Санева, чија награда од оправдани причини и беше доделена во отсуство. Драган Хаџивасилев и Јана Карава добија пофалници за постигнати високи резултати во наставните и воннаставните активности.